Се знаеме уште еднаш јас да се представам, јас сум Игор Тасевски, модераторот на форумот овде во општина Кавадарци. Се надевам дека и претходните 4 форумски сесии и ова ги водев на еден продуктивен начин, на кој вашата креативност дојде до израз, направивте интересни проекти кои беа овде презентирани и дадовте доста препораки кои ги доби општина Кавадарци. Форумите во заедниците во Македонија успешно се реализираат последните 15 на години. Тие почнаа со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка, а преку оваа програма се сака граѓаните да се вклучат во процесот на локалното владење, да помогнат во создавањето на партнерства и на еден начин да бидат креативни во нудењето на решенијата и откривањето секако на проблемите. На денешната наша форумска сесија, веќе вие ги имате агендите пред вас, ќе направиме еден преглед на тоа што е направено од проектите за кои вие гласавте. Јас сега ќе се обидам из една кратка презентација да подсетам како и што реализиравме во претходниот период. Значи, општата цел на проектот за јакнување на општинските совети во чии рамки се реализира и овој совет, и овој форум, а кој е поддржан од УНДП, е зајакнати и информирани општински совети што активно ги спроведуваат улогите на надзор и представување при што општинските власти стануваат поодговорни и поделотворни во исполнувањето на потребите на граѓаните. Поддршката на учество на граѓаните во развојот на заедницата на локално ниво е една од целите на овој форумски процес, што значи вклучување на граѓаните во процесот на одлучување, создавање и јакнење на капацитети на сите вклучени страни, подобрување на соработката, вмрежување и создавање на партнерства и секако подобрување на животот на луѓето во заедницата. Оваа последователна форумска сесија всушност е повратна информација до учесниците како се спроведени проектите и вашите препораки. Да подсетиме, дневниот ред го имате, во него ќе видите, да не го читам, ќе видите дека всушност имате презентација на двата проекти кои беа избрани и изгласани од ваша страна да бидат реализирани. Но пред да преминеме на петтата форумска сесија, дозволете ми уште еднаш да ги пречитам, да ги представам резултатите од четвртата форумска сесија. На секоја форумска сесија вие имате евалуациони листови на кои го оценувате како е форумот, како поминал форумот. На последната четврта форумска сесија вкупно беа присутни 48 лица, од кои 11 беа мажи и 37 жени. По однос на двете прашања кои беа на самата евалуација, дали ја сметате денешната форумска средба за корисна и дали сметате дека оваа форумска средба ги постигна позитивни резултати и ги оствари вашите очекувања, 100% одговорите беа да. По однос на вашата оценка за тоа како го оценувате форумот, вкупната оценка беше 4,5 на четвртата форумска сесија. Имаше еден коментар за четвртата форумска сесија, тоа беше одлична организација. Неколку подсетувања за форумот. Форумот е алатка за успешно вклучување на граѓаните во процесот на донесување на одлуки. Моментално се спроведува како процес во рамките на проектот за јакнување на општинските совети. Клучни вклучени страни се ЕСДЦ, UNDP, ЗЕЛС и избраните општини. Форумите придонесуваат за зголемување на информираноста и вклучување на граѓаните и зголемување на транспарентноста и отчетното работење на општините и подобрување на соработката меѓу нив. Постојат повеќе видови на проектен форум, буџетски форум, тематски и меѓуопштински форуми. Фазите на форумскиот процес имаше подготвителна фаза, која пред сето ова да почне, потоа имавме форумски сесии кои реализиравме 4 и една последователна сесија и секако имавме имплементација на препораките и проектите за кои и денес се собравме да видиме колку и како од нив се имплементирани. Првата сесија имавме изборна тема во споставување на структура и усвојување на правилата за работа. Од втората до четвртата сесија одевме од тема преку дискусија за проблемите до идеи и проекти за решавање на проблемите и секако помеѓу секој од овие форумски сесии имаше работа која нудеше
решение. На четвртата форумска сесија имавме одлучување за проектите кои ќе бидат финансирани од буџетот на оваа програма. Вие одлучивте како ќе се потрошат средствата. Еве овде направив јас еден мал преглед колку бевме и како присутни на форумските сесии. На првата форумска сесија беа 43 лица, на втората 43, на третиот форум 44, на четвртиот форум 46 и еден просек од присуство на изминатите 4 форумски сесии е 44 лица присутни на нашите форумски сесии. По однос на присуството на пол, може да забележите дека кога и како на кој форум биле присутни лицата по пол, просекот е дека на секој од овие форумски сесии 17 лица биле представници на машкиот пол и 27 лица биле представници на женскиот пол. Што се однесува до дискутанти, исто просекот на дискусии на една од форумските сесии биле 9 форумски сесии во просек. Од тие 9 форумски сесии, од тие 10 дискутанти по форум, 5 биле жени и 4 мажи, како некој просек од дискусии, еве ги и по членовите на работни групи, може да видите дека исто на овие 6 работни групи кои биле формирани, просекот на мажи и жени е во првата работна група 1 маж, 3 жени, и во втората работна група 1 маж, 4 жени, во третата работна група 1 маж, 3 жени. Гледате дека жените се повеќе присутни во работните групи. На последователна четвртата форумска сесија, односно како ваши идеи, имавме 4 проекти кои беа за гласање. Тоа беа соларна енергија за ученици и роми од ромската населба, адаптација на јавни простори, кино, театар, јавна администрација за лица со посебни потреби, подобрување на нивото на безбедноста за деца и вработени во јавната установа Рада Поцево од Квадарци и асистивна технологија за ученици со посебни образовни потреби. Она што од овие 4 идеи за проекти беа избрани 2 кои беа реализирани, а денес ние сме овде за да видиме како течела нивната реализација, како беше состојбата пред почетокот и како е после реализацијата на овие проекти. Да не должиме многу, на почеток јас го поканувам представникот на работната група која беше за проектот подобрување на нивото на безбедноста на децата од работени во јавната установа Рада Поцева, Наталија Славева, да презентира однос на реализацијата на овој проект. Наталија, повели. Добар ден и од мене. Јас ќе ви кажам нешто повеќе за првиот проект кој што беше одбран и реализиран. Презентацијата, Наталија. Да. Значи, како што спомнавте, беа реализирани 4 форумски сесии предходно и јас ќе ви кажам нешто повеќе за првиот приоритетен проект. Значи, прво, форумскиот процес, знаете дека е отворен за сите жители кои што имаат наполнето 16 години. Форумските сесии беа одржани на работни маси, каде што беа презентирани повеќе проекти кои што се приоритетни за нашата општина и кои што се финансираат од проектниот фонд. Како што спомна и модераторот, значи имавме 4 предлози за кои се одлучи понатаму кој ќе биде реализиран според приоритет. Соларна енергија за ученици и роми од ромската населба, адаптација на јавни простори, кино, театар, јавна администрација, обградување на детска градинка во Кавадарци и асистивна технологија за ученици со посебни образовни потреби.
По пат на евровизиско гласање беше избран проектот подобрување на услови во 4 објекти на градинката Рада Поцева, кој што е веќе реализиран во 2020 година. Финансиска конструкција за овој проект е 2 милиони 3150 денари. Општината го реализира заедно во договор со Програмата за развој на Обединените нации UNDP и изведувач на работите беше Метал Апостолов од Кавадарци. Значи, како што кажав, беа опфатени 4 клона од градинката Рада Поцева и тоа Гроздоберче, Детелинка, Снежана и Бубамара. Во клонот Бубамара беа опфатени 13 позиции, во Гроздоберче беа опфатени 10 работни позиции, Детелинка исто така 10, Снежана 13 работни позиции и значи поставено ново енергетско осветлување, поставени се играчки дрвени играчки кои што во иднина ја подобруваат безбедноста на децата кои што се дел од овие клонови, односно објекти. Целите на проектот, значи целта на проектот беше да се подобри квалитетот и средината во која што децата од предшколска возраст ќе учат, ќе ги поттикнуваат својата љубопитност и исто така главна цел беше подобрување на безбедноста на самите деца, но и на вработените кои што се грижат таму за нив, подобрување на нивото на заштита на имотот на јавната установа, подобрување на безбедноста на објектите на детските градинки, подобрување и избогатување на површината за изведување на физички активности. Очекуваните резултати, значи овие резултати се веќе пресретнати со самата реализација на проектот. Веќе се оградени 4 клона, кои што ги спомнав, поставени се играчки во 4 клона, поставена е метална заштита ограда, поставени се песочници, изработена е челична конструкција за летниковец, поставена електрична енергија за поврзување на канделабри и громобранска инсталација, поставена електрична табла за поврзување на дворешно осветлување, подобрано ниво на заштита на 4 објекти и подигнато е нивото на хигиената, која што исто така е од суштинско значење. Целна група на овој проект, значи овде имаме во 4 објекти околу 1350 деца, 120 вработени. Исто така целна група се и жителите кои што живеат во нивната блиска околина. Овде јас би ги спомнала и родителите на децата кои што се дел од овие 4 објекти. Сега фотографии имаме од по реализација на проектот. Значи пред реализација не бевме во можност да ги обезбедиме, затоа ќе ви покажам фотографии по реализирање на проектот. Ова е оградата која што е поставена на едно од клоновите. Овде е летниковецот, мислам дека значи еве пак е оградата. Ви благодарам. Еден аплауз за оваа работна група. После презентацијата од страна на Наталија, дали некој има прашање, нешто дополнително, одреден коментар на дополнување на самата презентација? Повелете. Јас би прашал дали презентацијата беше учесничка во проектот, во обработката, бидејќи само го прочита нема доволно познавање, можеше некој од групата во проектот да го презентира и тоа. Значи, ова беше од групата на мониторинг, која вршеше мониторинг, и една е групата која врши подготовка на проектот. Подготовката е написано? Да. Липсата кои вршат подготовка на проектот е една работна група, а потоа во рамките на основната форумска сесија и со дозвола на истата се направи група за мониторинг која одеше во процесот на следење на реализацијата. Најчесто се избира да бидат различни лица од лицата кои го подготвуваат и мониторираат, затоа што тие што го подготвуваат секогаш гледаат со други очи и така беше лицето вклучено во мониторинг.
Дали има некој друг можеби нешто, дали има некој од градинките кој е тука нешто што сака да дополни? Ако не, и благодарам на Наталија. После реализацијата на проектот кој беше кој го презентира Наталија, од страна на форумот имаше средства кои беа останати. Се организираше дополнителна форумска сесија на која се направи да има реализација на уште еден проект. Станува за збор за проектот асистивна технологија за ученици со посебни образовни потреби. Тоа беше проект кој беше исто изработен на форумот, пригласањето беше втори, нормално беше да се премени во негова реализација, но требаше да се направи прилагодување на средствата и на последователно на таа измеѓу форумска сесија лицата кои беа вклучени во проектот направи адаптирање на проектот за да може да биде тој реализиран односно деловно. Денес имаме повторна реализација. Ќе поканувам Марија Камчева, која беше дел од групата која вршеше исто така мониторинг на реализацијата на проектот, да презентира како беше реализиран овој проект. Марија, поведи. Благодарам. Добро дојдовте и од мене на ова завршна пета форумска сесија. Ви благодарам на вниманието. Јас ќе зборувам во однос на дополнителната форумска сесија која што се одржа според моделот на партиципативно граѓанско учество. На 13 август во 10 часот во големата општинска сала, значи овде се одржа дополнителната форумска сесија во рамките на проектот за јакнување на општинските совети. На настанот имаше присутно 20 луѓе, од кои 8 мажи и 12 жени. Дополнителната сесија беше организирана со цел да се известат и информираат учесниците на форумот дека при реализацијата на проектот има остаток на финансиски средства и се бараше согласност за доискористување на средствата за следен проект. За реализација на проектот за подобрување на нивото на безбедноста за децата и вработените во јавната установа Рада Поцева како прворангиран проект од страна на граѓаните, на последната форумска сесија од страна на Швајцарска агенција за развој и UNDP беа доделени средства во висина од 2.700.000 денари. По успешна и транспарентна постапка за јавна набавка е склучен договор со изведувачот Метал Апостолов на сума од 1.121.143 денари, а беа испланирани 2.700.000 денари. Изведувачот во изминатиот период ги реализираше сите проектни активности. Од вкупната сума на проектот по аукцијата остана 878.857 денари, дел од средствата, односно 249.302 денари, беа пренаменати за поставување на дополнителна ограда од 75 метри во градинката Рада Поцева, а останатите средства во висина од 628.483 денари се пренаменија за второ рангираниот проект, а тоа е асистивна технологија за деца со посебни образовни потреби. Општина Кавадарци го спроведе овој подпроект набавка на асистивна технологија за ученици со посебни образовни потреби, кој што се реализира во рамките на проектот за јакнување на општинските совети, а се спроведува од страна на Канцеларијата на Обединетите нации во Скопје. Проектот беше изгласан како второ рангиран по приоритет и во рамките на овој проект беше предвидено да се набави асистивна технологија наменета за лица со посебни образовни потреби, кои што ќе им помогне да ги надминат методолошките недостатоци при учењето во училницата, со што им се овозможи на овие ученици да работат со своите силни страни и зачувани капацитети, а да се минимизираат нивните недостатоци.
Асистивната технологија е наменета за основното училиште Страшо Пинџур Кавадарци за учениците со посебни паралелки во кои се реализира воспитно-образовниот процес на ученици со развојни проблеми и посебни образовни потреби. Во однос на активностите кои што беа спроведени при реализирање на овој проект, тоа се најпрво се реализира квантитативна и квалитативна анализа, односно статистика на состојбата со учениците со посебни потреби и потешкоти во учењето на ниво на општина Кавадарци. Понатаму беа реализирани обуки на наставниот кадар за користење и правилна примена на асистивната технологија од страна на стручните лица. Беше реализирана и обука на информатичарите, односно администратори за одржување на оваа опрема и во соработка со директорот на училиштето и општината по набавка на асистивната технологија, опремата е дистрибуирана, инсталирана и пуштена во употреба во основното училиште Страшо Пинџур. Главна цел на проектот беше да се зголеми квалитетот на образованието на учениците со посебни образовни потреби и потешкоти во учењето. Исто така од суштинско значење беше и да се подигнат капацитетите за поквалитетен пристап во образованието на учениците со посебни потреби и потешкоти во учењето, а тоа се постигна со тоа што е обезбедена асистивна технологија како дел од основното училиште Страшо Пинџур. Исто така, обезбедување на асистивна технологија во сите училишта во општина Кавадарци, обучување на образовниот кадар за работа со асистивна технологија, зголемување на квалитетот на образованието на учениците со посебни образовни потреби и потешкоти во учењето, подигнување на капацитетот на училиштето за поквалитетен пристап во образованието и зголемување на капацитетите на овие ученици, поголема социјална инклузија и зголемување на квалитетот на знаењата на учениците со посебни потреби и потешкоти во учењето согласно современите барања на општеството. Очекуваните резултати беа обезбедена асистивна технологија во основното училиште Страшо Пинџур во Кавадарци во зависност од видот и степенот на попреченост на учениците со посебни образовни потреби, обучен е кадар за работа со асистивна технологија и учениците со посебни образовни потреби и потешкоти во учењето, обучен е кадар за одржување на асистивната технологија, зголемен е квалитетот на образованието на учениците со посебни потреби и потешкоти во учењето, поквалитетен пристап во образованието на учениците со посебни потреби, зголемени се капацитетите и знаењата на учениците со посебни образовни потреби и потешкоти во учењето и зголемен е степенот на социјален ризик согласно современите барања на општеството. Целни групи, односно корисници на овој проект се учениците со посебни образовни потреби и потешкоти во учењето на основна школска и средношколска возраст од 5 до 21 година на ниво на општина Кавадарци, како и дефектолозите, наставниците кои ги следеа обуките и родителите на овие ученици. Во прилог можете да ги погледнете фотографиите од елементите кои што ги има во ова, односно асистивна технологија. Ви благодарам. Благодарам за презентацијата. Дали има некој друг може ли да дополни нешто по однос на овој проект или дали имаме прашања за реализацијата на овој проект? Поведете. Ja, wat ik gedaan heb op deelnemend aspect, is dan цялата инфраструктура и управление средства в този случай, дефинитивно са избрани някакви користи проекти, които ще е гледани, това е една користност и добро, че гледаме користност. Само по-гласно да не слышно. Дефинитивно, че гледаме користи от поимения, така да ще кажа цялата управление средства. Благодарам. Дали има некој друг? Ако нема, на овие наши форумски сесии не беа само два овие проекти, идеи за проекти, имавме и други препораки настрана од проектите. Ние му ги предадовме како готови проекти на општина Кавадарци и ги испративме исто, ги дадовме и препораките кои произлегоа од дискусиите на форумските сесии. Сега ќе поканиме представник од општина Кавадарци да се обрати и да каже што и како, дали е нешто може би преземено по однос на другите проекти и препораките кои ги доби општината, како одговор на она што форумот ги даде до општината. Значи, ја поканувам Радица Гркова во името на општина Кавадарци да даде одговор за проектите и препораките кои форумот ги даде на општината. Радица, Благодарам.
Добар ден на сите, почитувани присутни. Сакам да ве поздравам сите и денес вниманието ќе го задржиме со тоа што ќе направиме еден краток осврт на тоа што го работевме изминатиот период на 4 форумски сесии. Поточно ќе зборувам за предлозите и препораките за дел од нив кои што општина Кавадарци веќе ги реализира, за оние кои се во тек и да се пофалиме со се она што нашата општина го направи за доброто на градот. Проектите, бидејќи колешките ги кажаа, ќе ги прескокнам, јас ќе се задржам на сите препораки и подетално ќе ги образложам сите нив. Подобрување на хигиенската култура кај ромите. Општина Кавадарци има склучено договор со Банка за храна од Скопје и со организацијата Екоживот, има и представници денес од организацијата. Целта на оваа меѓусебна соработка е доставување, односно вршење достава на пакети со храна до домовите на лицата кои им е неопходна помош. Исто така во овие пакети има и средства за лична хигиена и нашата цел е на тој начин да ја подигнеме свеста кај ромското население за одржување на лична чистота која што е од големо значење за здравието на секој еден. Втората препорака е дислокација на дневен центар за деца со посебни потреби. Општина Кавадарци се јавува како инвеститор на овој центар за деца со посебни потреби и поради тоа во тека е постапката за одземање на користичкото право на ЈЗУ здравствен дом во Кавадарци. По завршувањето на оваа постапка, општина Кавадарци ќе издаде градежна дозвола за изградба на дневниот центар. Овој проект е предвиден да биде реализиран наредната година, односно 2022. Организирање обука за работа со компјутери на ромите во средно основно училиште Чиро Спанџов Брко. Денес меѓу нас е присутен и професорот Димитрија од средното училиште Чиро Спанџов Брко, кој што минатите форумски сесии изрази лична волја за да се вклучи во бесплатна обука и едукација на ромите за работа со компјутери, па би сакала да му дадеме збор подетално да образложи од каде поттекна оваа идеја. Професор Димитрија, отворено за сите роми може да бъдете в школата и да се извърши кратка обука на работа с компютри. Колегите от информатичния смер може да спроведат. Имаме кабинети, имаме места, които може да понудим тази помощ и за кратко време да научат да пращат мейлови, да отварят профили, да се отворят собствени мейлови, да обработват снимки, да се включат в система и да почти са непосредна близина на нашата школа. Исто проектът, че са фотоволтаиците, беше поддържан от Ротари, който ще ни обезбежи 9 кВт фотоволтаици. Нашата школа е първо, ще се електрифицира и има извор в безплатни облогови извори, koji ще сега държавата високата енергия да добива гратис. И след това даваме пример. Исто и нашият началник каже дека всяка школа ще биде с фотоволтаици. И това е за похвала и ние сме пресречни, че се користят от много други извори на енергия. Благодарам. Нареден предлог, односно препорака, беше изградба на нова детска градинка со цел да се згрижат сите деца од предучилишна возраст, а поради недоволниот број на слободни места во градинките, проектот за изградба на нова детска градинка започна во 2019 година. Градежната конструкција е целосно завршена и се предвидува градинката да, доколку стигне опремата од Министерството за труд и социјална политика во септември оваа година да почне со работа. Кофинансирање од страна на општина Кавадарци за овој проект е 1.700.000 денари. Изградба на центар за згрижување на жртви од семејно насилство. Со овој проект нашата општина уште еднаш покажа голема одговорност кон сите категории на граѓани во општината. Се предвидува изградба на 6 апартмани кои што ќе бидат целосно опремени
мислам на тоа дека ќе има нормални услови за живење, ќе има струја, вода, грење и главниот финансиер е општина Кавадарци на овој проект. Изградба на дом за стари лица. Проектот за изградба на дом за стари лица е заеднички проект на општина Кавадарци, Министерството за труд и социјална политика и Сдруженијето на пензионери од општина Кавадарци. Имаме веќе одредена локација каде ќе се изгради овој дом за стари лица, тоа ќе биде кај спортската сала Партизан. Проектот е во тек и во месец септември очекуваме Министерството за труд и социјална политика да го објави јавниот повик. Исто така важно е да напоменеме дека општина Кавадарци го финансира овој проект, а дотациите кои што ќе бидат дадени на негователите кои ќе се грижат за старите лица ќе бидат од Министерството за труд и социјална политика. Реконструкција и доградба на трибина на градскиот стадион Тиквеш. Веќе сите знаеме дека градскиот стадион Тиквеш доби една комплетно нова слика. Целосно е реконструиран од страна на општина Кавадарци заедно со Агенцијата за млади и спорт и Фудбалската федерација на Македонија. Целосно се завршени градежните работи и поставени се 200 нови столчиња. Добар ден. Само малку да завршиме. Соработка на општина Кавадарци со Совет на млади и имплементирање на заеднички активности. Општина Кавадарци има долгогодишна соработка и континуирано ги поддржува младите во реализација на нивните идеи и во моментот може да кажеме дека во тек е формирање на локален младински совет. Се предвидува адаптација на посебен простор каде што тие ќе можат да действуваат од таму, да ги искажуваат своите идеи и во овој јавен повик треба да се одредат лица кои што ќе раководат со центарот, да се предвидува тоа да започне на 1 јули годинава. Обезбедување повеќе средства и возила за зголемување на возниот ред од руралните средини до центарот на градот. Поради пандемијата која што ја зафати цела држава, не само нашиот град, се намали возниот ред од руралните средини до централното градско подрачје, но со олабавувањето на мерките и стабилизација на ситуацијата ќе се зголеми бројот на градските автобуски линии. И на крај, последната препорака е Центар за култура на лица со попреченост. Во рамките на проектот низ женски лечи, на кој се одржуваа форумски сесии, имаше представници од Советот на општина Кавадарци, каде што прифатија оваа точка да ја стават на дневен ред на седница и очекуваме и се надеваме дека ќе биде усвоена. На крај, пред да го завршам моето излагање, би сакала само уште еднаш да потенцирам дека низ овие реализирани проекти и оние кои се во тек, нашата општина покажува дека една од најуспешните општини. Можеме да видиме каде оди нашата општина и ние како вработени во општината, дека ќе се залагаме со целосна посветеност и труд да го направиме градот Кавадарци најдобро место за живење. И благодарам на Радица, ова беа одговорите односно предлозите кои беа од претходните форумски сесии. Пред да продолжиме уште еднаш со вклучување на можеби некои од раководителите или чиновите на градинките или училиштата кои се тука. Тука ни се приклучи и градоначалникот, би го поканил градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Митко Јанчев, да се обрати да го поздрави форумот. Повелете градоначалник. Благодарам. Мене ми престанува само да ја поздравам, да се благодарам на можноста за ова форумска сесија во општина Кавадарци, која што е во завршна фаза и во организирање во рамки на зајакнување на општинскиот совет, која што е финансирана од швајцарската амбасада и од страна на ЮНДИП. Ова е од големо значење и за општина Кавадарци, меѓутоа и за сите совети. Тука имаме представници и од образованието, представници од ЮНДП, меѓутоа и советници кои што сепак учествуваа во овие сесии, форуми и допринесија директно за реализирање на неколку проекти. Ја би ги испомнал проектите. Значи, успеавме со целокупната сесија да возможиме во 4 клона на градинката Рада Поцева
да се оградат 4 клона со поставување на енергетско осветлување и се поставија нови детски играчки, кои што од големо значење и за самите градинки, меѓутоа и за децата. Таа сума беше негде околу 2 милиона денари која што се инвестираше. Со останатите средства што беа одобрени се реализира уште еден проект кој што е како второ рангиран, нели, за форумските сесии. Тоа беше набавка на асистентска технологија за учениците со посебно образование и потреба во училиштето Страш Пинџур од 630 денари. Го гледам тука и наставникот од училиште кој што и до него на благодарност за целокупното залагање и овозможувањето на максимална поддршка и на овие дечиња за да се осетат како дел од општеството. И како училиште кое што ги поседува тие стандарди во делот на децата со посебни потреби, мислам дека и како општина меѓу такви со овие форуми можеме понатаму да продолжиме да го дигаме нивото на средства за да обезбедиме попристојни присуди. Уште еднаш ви останам да благодарам, нека е заубаво и мислам дека ќе продолжиме со вакви проекти и како советници, меѓутоа и како образование, како општина, за да можеме да се етаблираме во општеството, а и директно допринесеме до подобро и како што спомна претходниот соговорник за најубаво Каваци. Благодарам. Се надевам и јас дека форумите во заедниците нема да бидат само дел од овој проект, туку ќе станат пракса во функционирањето на општина Кавадарци, дека таа ќе може да ги потребува и сама како модел за одлучување, за прашување на граѓаните што и како треба да се направи. Послушнав на градоначалникот, наслушнавте дека овој проект е наменет и најмногу се однесуваше и на советниците. Па јас би го покренал сега и председателот на советот на општина Кавадарци, Иристо Сакалиев, да исто и тој го поздравува форум. Почитувани присутни, јас прво да ги поздравам гостите од UNDP. Големо задоволство ми е што денеска фисник пак се гледаме. Вие преку швајцарска амбасада овозможивте за мојот совет, за нашиот совет, за град Кавадарци убава работа, финански средства. Советниците од државата прошетаа низ Балканот, бевте добри организатори, вие сте наши добри соработници, ние се надеваме дека соработката ќе продолжи. Најмногу сум среќен што во првиот ред гледам колеги советници што многу активно учествуваа во сите овие работи што ги организираше UNDP. Дадоа придонес, дадоа забелешки, придонесоа да UNDP размислува да продолжува соработката. Швајцарска амбасада се надева дека нема да откаже од оваа соработка, дека ќе продолжи и наредните години да ни помага. Имаме и од администрацијата општинска, имаме од невладин сектор, немам што повеќе да зборам, сум воодушевен од соработката, од организацијата. Се надеваме дека ова сето ќе придонесе плод. Веќе градоначалникот тоа што го кажа дека имаме доста проекти реализирано, голема работа и се надеваме дека интензитетот ќе наголемува, нема да намалува. Уште еднаш да ви се заблагодарам вас на организаторите. Швајцарците даваат пари, ама UNDP и овие луѓе што се феноменални организатори, што знаат да препознаат дека Кавадарци треба да се помага. Уште еднаш благодарност од Советот и од град Кавадарци. Толку. Сега на самиот форум има присутни представници од градинките. Има присутен и наставникот кој беше спомнат од училиштето. Јас уште еднаш пред да го заокружиме оваа последователна форумска сесија, би ги прашал дали некој од нив уште еднаш сака да се обрати, да каже на форумот што за нив значи реализацијата на овие проекти, заградувањето на градинките, купувањето на апаратите, покрај презентациите од мониторинг групите, да слушнеме нешто од вас. Дали некој? Повелете? Образувањето исто така и по возможност